Вдумайся, що носиш пісер на грло? То є то хлопок худовий отривник у пісера, хеде поти повело. Пісеро, мове пісеро, за що су пісер покриваш то є то грло худово? Я не йтю пісер да бацат усака твоє то грло. Бісеро, моме, бісеро, за кого міжиш, бісеро, за кого котвиш дарви? Я дарви, бісер, не сака, тук сака, мова бісера. Песно стара, песно невина, сиотило безжалане. За белата тага на изворот сиотило, за непостојаната љубов на реките, за крутка небо од јаглен си невина, за недостижните, за недалеките. Сиотило песно стара, песно невина, си отидов без жалање. А сега склупчена до прагот на утрината една тешка неизвестно седи и исто прашање без прекин се повторува, зар вреди оне што мислиш дека вреди? Зашто знам, секи е притивне кога дојде есента и реките ке најдат љубов што смирува, кога ќе се сретнат со своите морења и небото ќе узре оплодено од песната на жита, на лозјата, на маслините. Само белата тага на изворот ќе остане иста, неизменена, како вечен копнеш по далечините.